вечер и добредошле у нашето студио на ВД Каст. Ваа вечер имаме посебна чест да бидеме домаќини на едно девојче кое што е во подем со нејзината кариера. Девојче кое што има само 20 и нешто ситно, а веќе има достигнато некои што не можат да го достигнат и со толку години кариера, не пак години. Девојче кое што е наше кавадаречко, значи кавадаречка направија, девојче кое што така не сакејќи, јас пред 2-3 години му предвидив дека ќе дотурка многу далеку и многу ми е чејф, ем за тоа што ја бев у право и ем за тоа што она стварно дотурка до многу, многу далеку. Господа на нашиот ВД Каст и господџи на нашиот ВД Каст, ви ја представувам Мирјана Митрева, девојчето кое што пред една недела го подигна цел Балкан на нозе и го освои второ место на едно од најголемите телевизиско-музички шоуа Ѕвезде Гранда. Добре дошла. Добро вечер. Исплускај малце, бе, исплускај малце. Ами ја кажав, ти исплускај. А, добро, е, така е. Добро вечер и многу ми е мило што сум тука со вас и фала на поканата и фала на вие убави зборови. Како си? Па, одлично. Сега е више добро. Одмори ли малце? Да. Одмори. Одмори малце. Обично оде тоа така, нели, додека тие работи, нели, траат, си уште под некој стрес, под некоја пресија, и таман кад ќе заврши сѐ, кад се поотпуштиш, или тогаш идат болести некои, разбираш, некои настинки, некои грипови, некои такви работи, ама гледам, ти се држиш феноменално, ама ти се држиш затоа што живееш многу спортски живот. Тоа, и тоа го знам. Ти сѐ си разбрал. Не, не, живееме, ајле време веќе, со години живееме. Хеј, и ти си некипатешна. Ак си младо девојче. Цимо, кажи нешто. Цимо, чекам. Многу ми се залафи ти нешто, затоа мислев уште да не има од најавата. А не, има уште, ама кажи. Второ место, ама знаеш како викат Србите? Сија сребро као злато. Затоа што, па да ти кажам, у трите, еве да речем, ти си втора, ама у трите да влезеш таму само, у тие тројцата финалисти на крајот што се бираше, ја мислам дека е веќе тие врвот, успехот е достигнат. Кои тројца? Не е тројца, двојца остануваа на крајот, така? Па, тројца беме, па, да, двојца. После прво, па, второ. После двојца. Да. Али да стигнеш и у тие тројцата, еве ја го викам, е некој успех што, бао кажа Цимо, тешко дека може да се достигне. Па, не знам што да кажам. Очекувањата какви ти беа, само кажи? Кад се пријави? Кад се пријавив, Ти победничкиот менталитет знам дека го имаш, тоа го гледаме на самите настапи и емисии. Него внатрешниот твој inner you, што кажуваш? Подсвесно некако бев сигурна дека ваа е таа сезона кај што може да дотуркам до некаде. Да. Не замислував дека тоа треба да е второ место. Немав некоја таква визија сега како би било, ама целта да влезам у финале, а имав подсвесно. Така да, задоволна сум, искрено, Кавадарчани многу ме изненадија, буквално добив страшна поддршка од секој. Да, да. Цело Кавадарци се крена и многу ми е мило заради тоа. И да не бете ви, немаше тоа да биде така. Немаше да бидем второ место. Џаби и да пеам и како и да. 22 финалисти бете на крајот, така? Да, 22. А кажи ми ја, дали ја знаеш цифрата од стартот, колку се пријавени? Колку почињат? Па да не излажам, точно бројка не знам, ама 350 души сигурно имаше. 350. 350, што... Знаеш како викат? Второ место од 350, фала, многу и пријатно. Е, па таква е работа. 350 од кога почнаа на телевизија да и дават. Рачунај колку биле уназад додека да стигнат до телевизијата. И знаеш што? Не, знаеш, нема потреба да си, нели, да си правиме, да си ласкаме тие такви работи, ама јас прочитав неколку коментари од луѓе кои што ја разбират твојата професија и кои што напишаа дека секоја чест за победникот, ама Мирјана требаше да победи. И тоа е една морална сатисфакција плюс второто место е вау, ама кога ќе чуеш од некој што а разбира таа работа дека си можела да бидеш и прво, тоа ти е едно плувче многу посимпатично така од. Нели? Искрено, да, и ја добив многу такви коментари, прочитав многу такви коментари, до ден денес ми се јавуваат на телефонот со истите реченици, се повторуваат. Не знам, задоволна сум и вака како што е. Мислам, секогаш може, нели, подобро, ама мислам дека дотуркав. И стварно сум среќна заради тоа. И сега ти го заборавив прашањето. Не, не, не беше прашање. Не беше прашање, него беше констатација. Да. Баш тоа е дека заслужиме да бидеме и прво место. Бе, си е сребро као злато, ја шо ти лафам? Кажи ми, исто е. Кажи ми ја таа продукција, колку е моćна? Па е. Моćна е, доста. Не? Доста. Доста произведува, значи, пеачи на годишно ниво по 20, сигурно. Тоа е едно и второ, гледам дека немаше некоја емисија нешто да мањка. Па го држат рейтингот на најгледана емисија од таа страна, од таа сфера, да. А и многу организациски Да. Џам. Потковани се. Џам, браво. Па, цел Балкан. Гледај, самото тоа што она била дел од таа продукција, дава едно огромно искуство. Тоа што ти стигна до финале и после тоа стигна до второ место, тоа е веќе експлозија. Експлозија, извини, знам дека дами и девојки не се прашуваат за години, ама од 23, 4 не си сигурен. 23. Вуала. 23. 23 години. За 23 години ти успеа да го покориш цел Балкан. Е, па, Па не, евала, девојко, евала. Среќна сум заради тоа што и немам многу искуство позади мене у пеењето. Значи, јас пред неколку години почнав да се занимавам со музика, како професионално. Така да мислам дека кога би имала побогато музичко искуство позади мене, би било сѐ уште полесно. Тогаш би било дефинитивно прво место. Или па ќе речат, ваа година не даваме прво место, директно Гран При. Се бори за второ. Да. А кажи ми, еве сега додека траеше емисијата. Ти дојде ли некогаш на да речеш, слушај, ја, воа, шо ми требаше, шо се нафана, воа, ја не го мислеш дека е вака? Да се откажам, не, ама да ми се смачи во еден момент, да. Да, да? Дефинитивно. Не знам точно кој круг беше, негде, да не излажам, трети, четврти може, или втори, трети, нешто така, скроз у тија дел. Таму ми се смачи едно време. Ти прекисна. Да, ама љубовта победува. Секогаш. Колку ми е лесно што си зборувам на кавдаречки. Нели? Значи, не, да. Иначе, да, иначе сабајле била на утринско у Сител и се мачела да го крше језикот на литературно, ама по некои збори летнуваше. Е, не дека не ми оде, ама потешко е. Ама се нормално, знаеш, за таа работа. Знаеш, ние како го концепираме сето воа, и, нели, дали литературно, какво литературно, не ме заебавај. Се знае. Е, сега воа ќе ме цензурират со ова, не ме заебавај. Ќе ме титнат. Разбираш, Димо, не ме титкај, молим те. Ѓорѓе Давид. Што човек? Не знам како да го дефинирам. Страшен човек. Човек кој што страшно сака музиката и човек кој што на секое дете што е таму му се посветува како да е негово дете. Да, баш он има черка, 11 годинки има девојчето и свире пијано. И девојчето свире, значи, пијано страшно како да е, не знам, 35 години, а не 11. Што значи таа негова тортура и тија негов пристап дека работата мора да биде, оти ако не се вежба ништо од тоа, го имаше и кон нас и јас сум презадоволна. Значи, имаме проби буквално по 10 сати од денот, кај што беме сите заедно, тоа беа групни проби, никогаш не се прават. Колку имаше он? Он на почетокот, па можда 15 души. На крајот останаме тројца. Тројца. Да. У финалето. У финалето. Да. Извини, нешто сакаш да кажеш? Не. Само да ја прашам, паз, визави Ѓорѓе. Јас имам таков впечаток или он многу ги сака Македонците? Ги сака. Ете. Не знам која е причината, кажува дека од секогаш ги сака Македонците. Причината не ја знам, ама љубовта стварно му се гледа. Буквално он кога да дојде во Македонија, не знам како да се преродил. Барем така вика, како минам границата, сѐ ми е полесно. Често иде, да. Често, често. Често иде у Македонија. Има доста пријатели од Скопје, од Охрид, од Струга, не знам, натаму. Па и фактот дека додека ти ја пееше Заветна, он Да, како да ја пеев химната. За српско се држеше како химната, сѐ кажуваше. Да. И како ти истрча од кај испеа. Да. Ја реков, ќе се поклона. Па, дека излезиме малку од стилот на музиката кој што го пеев до тогаш, мислам, Заветна беше нешто ново за мене. Моја. Моја. Заветна ми е мене, како ти, сериозно, Заветна е сега голем хит. Пред едно 10 години, на еден мај, ја на тато му ја пуштам Заветна. И он вика: „Што чудо од песна е ова?“ Ја викам: „Да знаеш дека ако оваа песна сега некој ја протурка, ќе стане хит и пол.“ И така испадна се. Се фалам дека јас сум некој, нели, ама, визионер, да, визионер. Ама кога почна ти Заветна, јас кога само реков тишина, буцнав на едно 90, 80. Искрено, од секој настап до сега што го имав таму, кога пеев Заветна ми беше најчејф. Ми беше најубаво и чувствував многу голема доза на одговорност, дури се плашев додека пеев, да не згрешам нешто, да не знам, се случи нешто наопаку од тоа што треба. И ми беше посебно убаво додека изведував таа песна, макар што во тие момент не ми ни беше битно дали ќе го поминам кругот или не. Битно ми беше само да изнесам како треба, да. Браво, браво. Колку време траеше цело од првото, од првиот круг, од А до Ш? Беше? Аудициите се негде у мај или јуни месец, значи претходната година у Скопје. Да. А шоуто почнува на крајот од септември. Значи, скоро цела година. Мислам, цела година, цела школска година, може да се каже. Да, 9 месеци. Да. Ченде менде. Да, цело време. А од првата емисија кога беше? Првата емисија. Првиот круг, односно. Па, сигурно го снимав, не знам, може почетокот на октомври, нешто така. Не памтам кога се емитуваше, ама у тие период. Ноември, декември, јануари, февруари, март, април, мај. Јуни. Џазмине, ау, тоа се стварно... Пораснав таму. Мислам, пораснав, у смисол, викат дека до 24-5 е преоден период кај што се расте и некако се осеќам посозреано после вие период. Да, ти зе барем едно три-четири класа наеднаш музички. Па, сѐ е убрзано темпо, таму нема сакам нечем, или ќе прифаниш, или се откажуваш. Држе вода, држе вода. Кажи ми, какви се, еве, за Ѓорѓе кажаме дека е људина, дека е сето тоа. Кажи ми, какви се другите ѕвезди таму, сега, сепак, нели, Цеца е таму. Сваќаш? Да. Сега, на пример, ја можеби не сум фан многу голем на таа музика, ама Цеца е Цеца. Човек што ќе напъне 100.000 луѓе за мене, ја одам и му се поклонувам. Да. Не е битно како ги напъне. Абе, музиката може не ја слушате, ама Цеца е Цеца. Цеца е Цеца, значи, таму ги имаш и Ана Бекута и не знам, значи, големи, големи ѕвезди кои што пънат стадиони. Кој е тоа? Какви се они? Дали приватно на телевизијата и Миријанче се, а кога ќе заврши камерата, да те тргнат настрана и да дават ли совети, сакам да кажам? Не секој, ама еве сега кога више спомна Цеца, морам да кажам дека од сите таму што се у жирито, Цеца е најголема ѕвезда, а најприземна. Најприземена. Значи, толку приземна жена, не знам, не би рекла никогаш, на пример, дека е тоа така, сѐ додека не ја видов и сѐ додека не имав можност вака да комуницирам со неа, да, блиско. Буквално после секој настап може и да ти прииде и да ти каже што мисли и совет да ти даде и сме се сликале на секој круг. Значи, жената буквално, не знам, цело време беше со нас. За разлика од... Ја, сега, не е ментор, ама нема врска. Да, да, да. Да, се поддржува, да, да. Гледа потенцијал у некој, у неа, точно. Гледа потенцијал у некој и сака тоа нејзино искуство, сепак е искуство. Да, да го пренесе. Пее од, и она пее од дете, што се вика. Па она некако беше и додека се снимаше и за време на емисијата, она беше најреална. И цело време ќе каже, тоа се деца, мора да згрешат, и јас што сум Цеца грешам, или не знам, и ви што сте со толку годишно искуство, секој може да згреши. Дека кога беа, на пример, многу ригорозни у некои моменти. Мене најмногу ме нервираше Мили. Па, Мили најмногу ме нервираше. Знаеш како, имат нешто... Многу просте. Тук, тук. А не знам, таму не навлегувам. Стварно, сега кога се карат, сето е за шоу или стварно си имат некои контри, си прават? Двете. И двете, да. Па ја мислам дека како некогаш мора да го покажат тоа пред камерите. Да, де, за шоу. Ама некогаш стварно треба, не, тие мили, ако не ти изваде од контакт, кој ќе ти изваде? Така да. А кој е најискулиран? Кеба? Да. Кеба. Погоди. Кеба. Добар е и Кеба. Ајде, види, Кеба, не знам на чие место дојде он. Не беше Долани, или како беше? Не, па имаше измени. Вики беше претходно и Босанец. А, да, Босанецот го нема, така е, така е. Ово тие веќе 98 години, шо уште таму ќе бара. И он бал се кара. Да, да. Кажи ми само еден ден, на пример, кога имате снимање. Значи, од сабајле се почиња, Чеканица ли е многу? Навечер ли е само? Да. Значи, целодневно ли е? Целодневно и маратонски. Нема застој, нема одмор. Се става сабајле рано, рано, шминки, фризури, мора да си спремен се пред да отидеш у Гранд. Тоа си го закажуваш сам башка. Мислам, не го правиш у просториите на Гранд. Аха, аха. Да. И тоа си е приватно. Да. Рано, рано се дешава тоа и после некаде од кај 11 сатот има тонска проба, која што трае и трае, и снимањето ако почне околу 2, 3, значи ти си нашминкан од 9 сабајле. И може и од 8 некогаш, зависи. Зависи како. Студиото како е слободно со термини. Да, е, така и ако почне снимањето кај 3, со се бараш, со се, може да те фане и 8, 9 навечер, значи ти си од 7 сабајле активен цел ден. И ти треба да чекаш од 8 до 8, и треба да испееш убаво у 8. Да. И нема да испееш и ќе ти изнавикат, ќе ти Искрено се случува многу, мислам, тоа е проблем кога у меѓувремено може да ти падне енергијата, може, не знам, да се случи нешто, или кога остануваш, на пример, завобараш да чекаш, ти си цел ден таму и кога треба да излезеш у 8 сат на крајот, значи си јадел, си, не знам, си се пресоблекол еднаш, два пати, и шминки, и фризури, и се треба да сочуваш да биде исто како што било у 7 сабајле. Си дребна малце. Имате, на пример, посебно гримиорни нешто, односно, кај што може или Има соблекувална заеднички сте? Една, не, една. Една е, се дели машко, женско. Така. Тоа е се. Тоа е се, еве ти се приедуе. Па, Одиш у спротив ресторан, што и Па може да си купиш нешто, ладен сендвич или смокички. Ја реков, има кујна таму, испорачуваш од вечерта пред снимањето, сарма за мене, ако може. Е, нема сарма. Јаничка. Дејствувано. Дејствувано. Каде е таа Гранд продукцијата, уствари? Далеку ли е од градот? На Кошутњак. Значи, малце е подалеку од Да. Па добро, сега, ја си реков, на пример, ако е туа негден, знаеш дека настапуваш, не знам, 18-та и одиш у некој ресторанче, дај крменадличка, дај, ама, а? Е, ако се најадиш многу, нема да можеш ни да пееш после. И така не би. Да. Ќе земеш полесна песна, кај на текила. Убаво, да. Там, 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 Постоиш малку, само се. А другиот прст, там, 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 там. Види, тие, ама, па од друга страна, па тама работа за тие толку луѓе, ако дават сите кои што сака да си Да, да си јаде, да, и таа не бива, па и таа не бива. Особено на почеток таму, значи Таму е гунгула, да. Да. А колегите, вие што се натпреваруваат, што се такмичат со тебе? Има ли расипани такви да те гледа, да ти вика, а, со завидлук? Или но ти дават поддршка, значи, као насмак да кажа дека има. Добро, 300 души, знаеш, нормално, ја мислам дека сегде, значи сегде мора да има по некој таков. Тоа, да. Ама углавно се поддржуваме. Значи цела сезона беше, особено сега што останаме на крајот од кога се селектира цела ситуација, цела група, не, стварно се гледаш дека има хемија последните. Имаш, да, дефинитивно и поддршка и се, особено Ѓорѓе цело време секоја година се труди од тимот да направи како мини семејство некое, без разлика од кој град, од која држава, машки, женски, да се поддржуваме, да биеме заедно и мислам дека му успева тоа скоро секоја година. Мислам, ако уште некој еве бил таму или знае, 100% сите го кажуваат тоа дека на Ѓорѓе тимот цело време е најсплотен. И тука се еден за еден. Значи, кога, на пример, јас снимам денеска, а некој друг не, они идат да ми бидат мене поддршка. Браво, и браво. Тука се, цел ден сме заедно, за се да биде како што треба. Дали јас сум испеала или ти, или не знам, некој следен, иако ги нема на камери. Убаво кажа. Пример, Ѓорѓе не ни дозволуваше ако пееш ти, јас да ти бидам у бекстејџ или обратно. А ако беме таму цело време. Абе, тоа е убаво кажа. Ти да створила една мини мала фамилија, дефинитивно, која што, на пример, си ја пружала таа позитивна енергија, таа, не знам, таа харизма, на пример, ти што ја имаш, да му ја пренесеш на Цимо, мене, и ја би се чувствувал многу поубаво ако тимот позади мене ми вика: „Ајде, ајде, Димко.“ Знаеш колку плачки имаше ако некој убараш, пример, на два пати кога бев ја, они седат тука негде у публиката кога е баражот. Тоа беа плачки страшни, скокат на крајот на бинта, од кога ќе го прочитат бројот. Па леле, ја мислев не си ти за малку. Сакам да кажам, немаше меѓу нас ривалство, туку имаше буквално поддршка. Сакаме секој да помине. Браво. И на крајот кога останаме сега двајца со Бојан, дека беме од ист тим и заедно, дури заедно имаме патувано од Македонија натаму назад. Цело време сме заедно сите од тимот. И дури помеѓу прво и второ место немаше ривалство. Буквално кога останаме ја и он заедно, и Ѓорѓе беше позади нас, он кажа кој да е, јас сум горд, едниот ми е прв, едниот ми е втор, како и да е. Јас, твојта реакција кога го изговорија 11-ката. Твојата реакција се види дека нема глума, дека е многу, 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 многу искрена. И од се срце. Да. Сериозно. Значи, тоа се познава, не, нема потреба. Особено фацијалната експресија, не се лаже. Не можеш да ја скриеш, бе, човек. Да. Па особено те 20 камери те снимат. Да, од сите. Една ќе те улови дека, како победи, Мислам, да не се лажеме, секој посакуе. Сега, кога седев со бројчето, ја чекав дека може да бидам тоа ја, ама тоа не значи дека Јас сакам да ти кажам дека не беше тоа, број 11, умри да ти бам. Не. Честито. Колку круга се од првиот до финалето? Мислам дека 10. 10. У колку ти беше у бараж? Леле, не знам. У три-четири. Да ми кажеш вакви факти да видам. У три-четири отприлика. Три да не бев. Така некој, јас мислам дека. Три. Да. Си изнапеа. Имаше Ама многу јако, од полуфиналето у финалето влез директно. Директно, да. Е, па тогаш кога пеев Заветна. И тогаш мислам дека ми беше најсреќниот момент у цело натпреварување додека траеше. Буквално тие момент кога пеев Заветна и кога влегов директно у финал. Искрено не го очекував тоа. Што типче е победникот? Вака, карактерно. Гледам дека е многу весел. Има, да, многу позитивен. Има многу големо срце, само тоа може да го кажам. Буквално, он кога пее, од очите пее. Очите му светат, но тоа што го пее преку очи го искажува. Се гледа дека го сака и он тоа, дека Да. дека не е залутан таму и туку така стигнал до Па бил и пред некоја сезона, бил претходно кај Цеца, искусен беше више, мислам, знаеш. Да, си го имал, знаел што го чека. Да, да. Ти буквално беше, одиш у Ја прв пат таму кога се појави бев, не знаев ни как се викам. Ама и треба да не знаеш, бе, Мирјанче. Како може тоа, како тоа би било, како тоа би било ароганција, ако ти сега мене ми речеш: „Па немав гајле јас. Ја влези таму, уште прво растури.“ Тоа е ароганција. Јас и он сме исто сценски работници. Јас знам како ми е, јас типа имам 250.000 излегувања на сцена, секое излегување јас играам малце. Особено пред стручњаци. Па може да замислам кога ти прв пат си излегла таму на 21 година, две. Да, прв пат беше стварно страшно, макар и сега кога бев ваа сезона, првите неколку круга пак беше страшно. И буквално вака се тресев раци, нози, се живо и прашањата беа: „Шо ти е, Мирјана, си била, демек знаеш како.“ Тоа не е некоја трема, са некој да слушне да каже: „Ако те страш, шо одиш да пееш, тоа не е за тебе.“ Не од тие контекст, ама мислам дека со тек на време се навикнуваш на чувството. И се навикнуваш на сцената, на притискот и се носиш со него. Значи, буквално, мислам, фали уште многу, ја доправа треба да учам и да се усмерам, ама мислам дека, пример, првиот мој круг со сега, со финалето, не може да го споредиме. Првично, од тоа што у првиот бев вака, не знаев кај гледам, на финалето сите ми кажаа: Па цело време се смееше алал да ти. У смисол, ама само ја пренесов енергијата што ја имав. Да. Ја во себе знам дека имав некое чувство кое што не го покажав дека ми е страв, дека пак нешто ме јаде внатрешно, ама тоа што ми беше убаво, мислам дека преовлада и излезе преку моите насмевка. Дали си ти свесна на вие податок сега што ти го кажа, или дали некој ти го кажа одка заврши финалето, дека всушност у исто време, додека одеше финалето, имаше утакмица од светското првенство во фудбал? Знам дека. Ти дали си свесна за тоа? Знам дека имаше. Ти знаеш ли што значи на секои 4 години натпреварување такво што се играе и некој наместо фудбал да те гледа тебе? Ка, на пример, ја. Па, бе, ја мислам дека и цел... Сериозно? Еве, ако не цело Кавадарци, ама добри две третини од Кавадарчани се деси тоа. Го гледаа тоа. Така да, така да, Симињање капа и за тоа, значи, успеа на многу убав, симпатичен, ненападен начин да ги поканиш Кавадарчани и кавадаречката публика да те гледат тебе. Јас сега не сакам, можеби имам удел у цела таа работа, за тоа што видеото што го снимаме вака, за 15 минути, од срце го снимав и од чеиф, има некои 12-13 илјади прегледи. Што за мене е сосема доволно. Значи, ако се земе предвид дека таа еуфорија за твоето влевање у финалето беше од 7 до 77, од деца од 7 години до... Ама стварно. Ти, и да беше 10-то место у финалето, ти си ја постигнала целта. Не, па за второ се, нечу ни да разговараме. Јас кога видов каква љубов и поддршка добив, са добро добив од цела Македонија, може да се каже, ама сега конкретно зборуваме за Кавадарци, кај што многу ми е чеиф дека Кавадарци ме поддржа. Повеќе не ми беше битно кое место би било тоа. Јасно. Битно ми беше дека добив таа љубов и таа поддршка што не се купува ни со пари, ни со ништо. Неизмерно е тоа. У свет, да. Тоа не можеш да го, Да. не можеш со зборови да го, Да, да. И тоа не можеш ни, тоа само ти можеш да си го осетиш. Да си го почувствуваш, што викаш ти. Пораките што ги гледав од луѓе што ја не ги знам, мислам дека средно не учев тука, после со факултетот пак натаму наваму и не бев многу, как да кажам, не растев цело време тука. Немаш многу голем круг на, нели, на Да, толку многу така. пријатели. И сега кога видов колку кавдарчани ми напишаа порака, ми се јавија, дури некои што не ги знам јас уопште, многу ми беше чеиф. Абе, види, не знам со сашто правиме муабет кај ти у кафичот, значи, воа е победа на Кавадарци, не е само твоја. Да си биме реални, така? Да. Значи, Кавадарци никаш немал финалист таму. Да, дека сум А шом немал финалист, сигурно немал и второ место. По некоја логика. Така да, јас искрено ти кажав, бев радосен како сопствена моја сестра, како сопствен мој пријател, другар да го стигнал тоа што ти го достигна. И искрено ти кажам, ако тогаш сум ти рекол че дотуркаш далеко, и сега знам дека ќе имаш многу убава кариера, дека ќе имаш, со тоа што си многу позитивна и ти си многу приземјена, толку си многу народна, сакаш, значи, ако памтиш пред 2-3 години кога се запознаме, кога снимаме рекламата, нели, таму. Да, да, кај вас, не знам, прв пат се запознаме, и јас и ти, и видањето тогаш, не? Да. И на второто седнување да се осеќаш така пријатно со човек, значи има нешто. Тие човек има нешто у себе. Што у себе нешто што мора да го даде и на другите. Ти ете го даде на цела Македонија, на цел Балкан. И што се споделува. И еве сега заврши Ѕвезда Гранде. Сега што прави? Сега што правиме? Сега на одмор, малце одмор. Па така е што? Не, сега на одмор. Сега на одмор не. Ќе биде најтурбо. Сега на одмор не, почнаа некои обврски што до сега не сум ги имала, како на пример воа ми е сега трето снимање од кога сум вртена. Вака не сум зборувала до сега пред камери и полека се учам. Е, гледаш ли, првите сме. А, која честа имаме, значи. Опала. Може да продолжам. Може, може. Прекини бе, Цимо, бе, да. Ама мора да кажам, значи, не ми ги крајте мислите. Зборот ми беше дека имам сега некои обврски што до сега не сум ги имала и мислам дека ќе бидам малку посветена сега на тоа. Со бендот продолжуваме, со колектив уште си стојат свирките. Букирани сме наредните два месеци цело време. Не можам да се пожалам. Не знам од шо. Појма немам. Да прашаме. И зошто? Значи, прашаме, да, прашаме. Прашаме, кај и каде ќе настапувате, ако не? Сега ве петок имаме тука у Кавадарци. Каде? У Елемент, значи повелете да дојдете. За три дена? Сега. Ај се обложиме дека ќе дојдам. Ајде. По една пијачка. Маста мора да биде. По една пијачка се обложиме. Ајде, договорено. Ајде. А на професионален план сега, еве, Ѕвезде Гранде, што значи, на пример, тоа второ место? Сега финалисти, победници, едно друго, што значи сега второ место? Сега, прашањето ти е у контекст као што сега натаму или што значи општо? Не, еве сега ти си второ место. Обврски, обврски кон продукцијата. Што тебе ти донеси тоа и сега, не знам, продукцијата, што Дали нешто, албум, снимање, ово, Да, оно. А за албум не знам. Песна знам дека треба сега да има што може побрзо у наредниот период. Гранд стое сега тука позади нас за било каква реклама, за било која емисија. Таму кај нив бев у Гранд специјал у една утринска, одма после финалето. Мислам дека одеше и таа на телевизија. Да, на телевизија. Значи, таа што сум ја гледал, да. Да. Не ја изгледав цела, ама дел гледав. Да. Значи, тука се позади нас. Сега, здравје Боже, натаму. Песната што ќе, таа е комплетно нивна песна, буквално ти ја поклонува тебе. Да, да, макар што јас тука спремам нешто кај нас у Кавадарци, нешто се крчка, ама Ќе откриеме, здравје Боже. Здравје Боже. Кажи ми, таа песна сега што, нели, што ја кажа дека треба да испадне што побрзо, таа е буквално од текст, музика, аранжман до спот, еве, ако има, се е од нив, така? Да. Ти треба само да ја испееш убаво. Да, да, да. Убаво. Мора Да, убаво. Испееш убаво. А, мислам, после тоа си останува, не знам, некои соработки со Гранд продукција, си имаш пак после натаму, така? Останува, да, останува на подолгорочен план. Да, па и самата, што кажа ти, нели, сепак таа блискост со Ѓорѓе, Давид, со тие луѓе таму, еден, двајца од нив да виделе, нели, дека на гарант ќе ти помогнат у Дури, мислам, здравје Боже, сега добив покана и за концертите на Ѓорѓе Давид, можам да настапам на некоја поголема сцена кај што можам да осетам, нели, повеќе народ, да знам утре, здравје, кога би правела нешто јас сама, да знаеме како е. Да знаеш што да Да имам очекуваш. Искуство, да. А кој стил на музика? Да не, извини, само да не заборавам за тоа што се крчка, ако ти треба помош било каква, кај што ни можеме да се најдеме нормално. Да. Само не ме, Цимо не го тере за бекап вокали. Јас сум добар. Ќути бе, ајде, ќути, ајде се. Ајде, ќути, не ме тере да лафам тука пред аудиториумот. Не, ја ќе те терам да лафиш, ти не ме тере да пеам. Е, па тоа сакам да кажам. Значи, ако ти треба било каква поддршка што и помош од нашата фела, подготовки, Нашите можности, нашите способности. Сценарија, вамо, намо, знаеш дека стоиме на располагање. А кој стил на музика најмногу ти леже тебе? Јас знам, Кој сакаш ти да... Ами сега, не, знам и јас, ама нека Да, да, знаеш, што прашуваш тогаш го знаеш? Па за аудиториум. Ја мислам дека се, мислам, не мислам, него знам, дека се држам до поп-рок моментално. Да, да. Здравје Боже, не знам, натаму може нешто се смене, ама сега за сега мислам дека тоа ми е најдобриот пат. Да, и имаме таа чест, нели, кога со Цимо го имаме првиот стендап кај вас у кафичот. Да, да. Да испеем. Да, да испееш и Па тогаш беше скроз почеток некој. Па да, ама и Сефте и јас те слушнав, нели? Да. И да, тој тип на музика, затоа што јас сум па, нели, рокер по вокација, видов дека ти леже многу таа музика и дека имаш таков добар, моćен рокерски глас. Па, знаеш како, секој, мислам, сега барем таму додека беме ни, секој се рангира у некој смер, некој има многу добри трилери, некој има многу добри висини, некој, не знам, зависи. Ја, на пример, не гледа трилерона по хорор. Ја, на пример, не знам, сите ме прашуваат од кај го вадиш гласот у моменти, мене микрофон дури не ми треба. Значи, затоа на Гранд добивав многу критики, често дека сум многу гласна, дека треба да се намалам, да се стишам и така натаму. А, на пример, на Ѓорѓе тоа му одговараше многу, кај што он вика дека многу се ретки тие вокали што може така да викат. Па намалци и микрофоните малце, шо ја. Па ја реков, може и да се исклучи ако треба, ќе испеам така без проблем. Дај ти ми акапела, бе, те да растурам туа, бе. Ша, че, не, че шепотиме сега. Мене ме учеа гласно и јасно каа дете. Си зборуваш, си пееш гласно и јасно. Колку минути лафи? Се залафиме? Колку? Па мислам дека негде околу 25 минути, пола сат имаме. Еми, тогаш да направиме, ако сакаш, една мала пауза. Ти да си Гостинката, ако сака. Как ќе кажеш, ви сте домаќини. Сега, ово вика гостинката, ти. Да се освежи малце, малце да се, пошто многу е напорно. Гостите си ти, домаќините после ти, да си легниме. Најарно. Не, но блиц прашање, ево, од овие прв блок на овој. Колку ти беше значајна поддршката од твоите, од најблиските? Многу. Затоа што лично го знам, татко ти ми е пријател и многу го сакам како човек, како мајстор на својот занает. Лјудина. Ја мислам дека без поддршка од блиските не би било тоа ништо. Да не беа моите околу, да не беше тато, мама пред се и сите останати, сега да не ги редам, да не скокнам некој, да не се налуте. Да, да не се налутат. Да. Мислам дека без нив ништо. Тоа е првично што треба да го имаш. Баба плаче три дена, се врати. Не ми кажи. Сине, ме начека на чешијата. Сине, ќе гледаме ли вечер? Ќе гласаме ли? Значи, она вика, ја посреќен живот не сум била од кога сум родена. И едната баба и другата баба. Да, да. И двете се Јани, јас сум така крстена Мирјана на нив. Јана, значи, Јана, Мирјана, у заграда, значи, у овој момент мора да ги поздравам бабите, двете Јани, обавезно. Поздрав и од мене. Од сите сега, што ме делите мене сега? Бе, ти не ги знаеш. Да се налутат. И как не знам, Јана и Јана. Да. Јас секако ќе се видам со татко ти така на поблиска средба со него, тет-а-тет, да не речем. Ја може ли да дојдам? Ќе се договориме, ќе видиме. Ти си само одскокната. Само одскокната, ќе видиме, да, распоредот треба да видиш тефтерчето што ќе каже. Да, да, да. Да, да, да видиме дали сум слободна. Да. Знам дека таа поддршка од најблиските е најбитна, затоа што они ти ја дават сета таа почетна енергија. Ако они ти премрчгат на почетокот, и твоите настапи натаму би биле, да, се џабе ја одам, кога вие мене ми викат, што. Да, да, да. Сине, не е воа за тебе. Многу ми е мило, многу ми е мило што твоите застанале 100%, затоа што види, ти што викаш, што твоите мораш да имаш, ама не секој Има, знам. За таква работа, особено кај нас у уметноста, ти ја дава таа комплетна поддршка. Секогаш со резерва. Пеј, ама ти оди и на машински. Најди си работа. Најди си ти нешто. Најди си работа, а пеј. Глуми, се пее. Глуми, ама научи водоинсталатор. Ти те кинја, па, мислам дека кај нас тоа го има уште, мислам, општо го има, да, уште, да, на Балканот. Затоа и те прашав. Ја, на пример, прво бев запишана на безбедност, студирав криминалистика. И од кога почнав со поинтензивни свирки со бендот, у ствари кога влегов у бендот, оти првично не планирав да пеам, не сакав. И после кога видов дека работата оде на некој посериозно ниво, сватив дека моите криминалистика со моето пеење малку не одат. Не било тие две работи. Не иде, брат. Да, одев на пракса у полицијата и кога видов дека двоа со тоа едноставно заедно не можеш паралелно да ги тераш никако. И сватив дека морам да го сменам факултетот и ја уште студирам моментално, дека со промената изгубив некое време и моментално уште сум студент. Јако ќе била џандарка. Е, а криво ми е што нема никогаш да бидам, ама тоа е. Мислам, не се знае, у ствари. Знае, може некоја серија ја и ти ќе направиме, па детективки ќе глумиш ти така. Е, да ме викнете. Обавезно. Барем униформа, да. Фала ти за преубавиот прв дел од нашата емисија. Како што кажавме на почеток, ти викаш сега како ќе бидеш, гледаш. Значи, исто кога сме кај тебе у кафичот си пиеме кафенци, исто кога да нема камери. Исто, да, кога да нема камери. Да. Пред да одиме со паузата, сакам да ги кажеме нашите пријатели. Каре Комерц, Валери Бербер за мажи, Инел Интернационал, Кити Принт и Буки Бифе, или кафење Буки, кои што ни помагат со со своите услуги, со своите производи, а ние се враќаме за 5 минути. Е па, човеци, еве сме ни назад. Се враќаме ексклузивно. ВДКаст, ваа вечер гостинка ни е ѕвездата на Гранд, Мирјана Митрева од Кавадарци. А ќе продолжиме вториот дел. Првиот дел ни беше многу интересно. Слушна, ја разбра некои работи што не ги знаев, ама доста интересни, ќе ги каже она. За фастанот прашаа прво. Не, не, првен секо тоа заборавиме да го прашаме. Еве сега, на пример, песна, глас, кореографија, сето тоа е битно. Колку креацијата, не знам, облекта, гардеробата е битна за еден настап, прво за публиката, ајде, знаеме колку е битна, ама колку за пеачот, за пеачката е битно тоа што го носи? Ја мислам дека е битно. Мислам, од мое лично мислење и перспектива, мислам дека е битно, ама тоа е таму више индивидуално. Значи, кој како сака да се носи, кој како ќе си ја измисли сам, кој како сака да се претстави, тоа сето си е индивидуално, пак ќе кажам. Мислам, нема врска тоа со Гранд. Не, Да. Да. Не, не ти наметнуваат ништо, не ти мислам. Дека мораш нешто да имаш, не знам, па да биде вау, нешто мора, него ти како ќе си го замислиш, така. Да. Кажа дека и фризура, шминка, тоа се сама. И за финалето беше така? Само? Да. Значи не е на финалето. Да, од почеток до крај се. Да. Гранд да те спрема. Беше буквално колективен заклучок дека креацијата на финалето ти беше вау, феноменална. Чија е? Фала прво. Па дали ти е само, мислам, дали ти е купена како креација или ја шиеш? Не, креацијата јас имав искрено помош од една другарка. Ја и она заедно дојдиме до таа креација. Значи, заедно ја најдиме на интернет, заклучиме дека може да биде тоа. И ја од тука тргнав со идејата како може да се направи таа креација, кој, кога Ѓорѓе ја види креацијата, инсистираше дека може да биде таа. Оти ја во еден момент се откажав и кажав дека тоа едноставно не може да се изведе. Значи, тоа е тоа, ќе барам некое кратко фустанче, не, нема ништо од тоа. И Ѓорѓе кажа, воа е стварно добро, воа мора да биде, и по негова иницијатива ни така стигнаме до заклучок дека мора да се направи. И тука ми се најди мојата тетка, која што е мажена у Ресен, Христина. Поздрав до тетка. Тетка да не Поздрав, беше тета. Тетка да не беше таа креација, може, значи, ние имаме тука склоп на околности, еден ја предложи, друг инсистираш да биде, дури ја да се одлучам дали треба или не. На крајот, кога до тетка стигнав ја, уствари, она најди, тоест, ја препрати само креацијата, праша жената од Монсоло, и таа у Ресен работе. Ја праша дали мисли дека може да се изведе, жената се нафана и буквално креацијата се соши за два дена. У, браво. Значи, за два дена тие девојчиња таму што шијат не спија. И алал да му, и не знам што да кажам, бев дури и присутна на крајот, едно време мислам дека нервен слом добив кога никако не сакаш, мислам, оно се беше супер на мене, ама тоа така што требаш да стоеш широко позади, Никако не сакаш да застане, буквално беме у фазон, стигнаме и до железара. Значи, сам да најдеме нешто да се стави унатре за тоа да стое. Оти веќе сванав дека мора да го носам тоа. И Со арматура ли го направи? Нема да открием. Добро. Ама тешка е, 15 кила има. Да, со арматура. Шо зборуваш? Па не е арматура, ама Така нешто, добро. така нешто. И прашањето беа како планираш ти да стоиш на воа и на штикли, ама добро, на крајот излезе добро, искрено. Јас сум презадоволна и мислам дека е креација од светски ранг. И жените се потрудија баш. И мислам дека не секој може да го износи тоа, ова морам да го кажам нескромно. Значи, 15 кила врз тебе, Треба да пееш. Притисокот врз тебе од тоа дека си у финале, пред тебе стојат жирито и знаеш дека на телевизијата те гледаат милиони. Браво. Е, па. Не, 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 браво. Што друго Немој да кажеш? мислиш, него треба Нешто да знаеш. Значи, Јас само да викам, знаеш. Само викам фала, фала, не знам, не знам што да кажам. Мислам, помина, готово. Се потрудив, се дадив максимално и сега одиме натаму. Кажи ми за пътешествијата со кољите. Иначе, Миријан што има мака маче со кољите у последно време. А влезе у кола, а се расипуе. Особено у Белград тако е. Тука Кавадарци, Ваташ, а локал не се расипуе. Стигнаме ли до Белград, цркињаме. Де, кажи за првата што се деси и за втората што се деси. Што да кажам, не знам. Например, за од кај да првата, почнем. За првата, првата ли цркна скроз? Прво имаше една дешавка, ама тоа беше тука. Значи, више бев влезена у Македонија, се случи на последната патарина. Значи, шлепот беше кратка алтернатива. У краток, Кратка дестинација. Е, така. И не беше толку страшно. После, вториот пат, дека многу често возев скроз сама за Белград, одев сама натаму наваму, имаме проби доста често, како што кажав прееска. И на враќање на назад стигнав само до Смедерево. И буквално, не знам, останав на автопат. Значи, ни напред, ни Колата назад. мртва, никакви знаци на живот не Да, дава. И на крајот се констатира дека цркна моторот и дека ништо нема од неа. И, еве, тука една мини реклама мора одма да се направи. Шлеп служба грка, а спаси работа. Значи, го чекав не знам колку сати, останав таму на автопатот, ама преживеав. Преживеав и на сите му беше фасцинантно како сама жена, многу коли застанаа, што се случи, кај одиш, зошто си сама и така натаму. Ама едноставно, ете. Крадена е колта, изгаси. И на крајот нема врска, помина. Мислам, стресно беше, реално. И како не е стресно? Реално Не е беше стресно? Стресно, ама помина. На крајот таа кола се продаде и земаме нова. И сега, еве, морам да се надоврзам. Пред финалите, Но тоа не е значи, се, топ пред шоп. Финалите, значи, имаме проба негде до 1 и нешто навечер. И ја тргам на кај смештајот кај што бев сместена и буквално пропаѓа кумплугот и останувам пак на патот. А ваа Само не ваа пат е на автопатот, раскрсница? На семафорот. А, на да. семафорот, да. И ни напред, ни назад. И тоа е. А шо семафорот? Добре. Глуво доба, 2 сат на ческа, Е. куче нема на патот. И што да кажам, и тука, на пример, тоа што го кажав дека си помагаме меѓусебно, дојди Бојан, што победи, дојди дури и помош побара од околината, за да може да ја турнеме колата да биде негде настрана, оти сабајлето у 8 имав шминк за финале. И ја морав да бидам функционална. Фустанот што тежеше 15 килограми го носеме од една кола у друга, за да може да го пренесеме кај што треба. За утре да биде се како треба. И буквално реков, ја не знам што е со баксузот што ми се дешава, ама на крајот се исплати. Мислам, не се жалам. Ударил малерот по моите коли. И Ѓорѓе Давиди си јавува и вика: „Мирјана, да не си се качила у кола до финале. Моля ти се.“ Море, добро е што на значи, колите не. само останал. Не, и уште воа, кога стигнав и додека ја правеме таа пунџата што ја носев, а го чекаме девојчето што треба да ме шминка. И она ѕвони и вика: „Ако сакаш, пренеси и на Мирјана дека ќе закаснам, можеби, не знам, некој пола сат, вика, ми се дупна гумата, чекам вулканизер да ми ја смени.“ Ја више тоа кога ја више се откажав од се, реков: „Воа, значи не е можно. Не знам што се дешава.“ Ама гледаш, оно Значи, се има нешто. Да, се. Не, ево, ја пак ќе кажам, не, се е нешто поврзано со Џоана филм, бе, Џоана филм, гледаш ли? Поврзано е се со кола, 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 за малци и кола ќе добиеш. Првиот добива кола, нели? Не знам, нешто оваа година не сум баш сигурна. До лани да. Ама ќе почнало ова со кој да се дешава и сега, слушај, дај, извајте ја колта, ако не, електричен тротинет нешто, дајте му на човеците таму, нека оде. Пешки нека одат, малку физичка активност. Додека, нели, траеше таа пауза и од претходно, јас знам дека Миријана не е, дека она е работливо девојче. Они имат, мислам, татко и е земјоделец, имат човеците многу лозје и некој на коментари напишал: „Тамане, само пеење, ама да фана да вика, како не можам да му ставам една слика како копам, како режам, како...“ Е, слика како копам немам, Али ама добро, како изнесуваш вреќи, на пример. Со грозјето. Стварно, знам дека имате... Лозје имаме доста. Да. Доста голема каража. Па ја мислам дека тука нема ништо срамно, макар што сега бев поштедена од моите дома максимално додека траеше Гранд, значи, не знам сега натаму како ќе биде. Кога завршува е у јуни? Добро, за брање тука си. Септември. Не, стварно, од малечка одам. Не, сега, тераш таму град Ѕвезда Гранда и Цеца ти вика здраво и ти џоак гланс папир ја подаваш рака. Не бива. Не, не бива, не бива. Ама не, мислам дека не е срамота да се работи и еве сега во овој момент вака на младите би му препорачала дека не треба да го кријат тоа. Сега не да одат секој ден на лоиште. Не, не, јако, младите. Добро. А, више, значи, се осеќам џоа 52 да имам. Така бе, генерацио, така бе, генерацио, треба на млади слушатели. Сите на лозје. И да не се срамите. Ја и Миријана сме генерација, Циво е 5 години постар од нас. Па им да биде хит, е, слушај. I know, I know. I know. На младите јас. PR менаџерот само кога ќе го објави. Дали ќе те носат на новите посеви со зелка? Не. И тоа го знам, гледаш. Значи сега. О, како ќе избезам една зелка од таму, јас не знам. Ама она е висока, зелките на земјата, да, многу наведнуење. Чимбол половината, не би. А вака дури и одер, ти можеш и на одер. Јас низок, јас за одер не сум. Не си ти, значи, знам. Сега ги измислено едни лесвички, така да не. Ама колена не. Убаво е тоа, убаво е тоа што го кажа дека не се срамиш, тама работа да се срамиш. Плюс, ние сме земјоделски крај. Е, сега, например, јас имав 2-3 декара лозе само, ама цело село Ватча разбираше дека ќе одам на лозе еден месец унапред. Од еден месец унапред, кога требаше да го береме, ја пцувам. Ти си бил многу проблематичен. Па не проблематичен. Гледаш кај? Не е од сој. Аха. Старите така викат. Не, добро. Кажи ми сега, кажа дека имаш со бендот активности понатаму. Дали сте размислувале со бендот да направите сопствена песна ваша? Сега за сега не знам. Авторска? Не знам како би се движеле тие работи, ама сме размислувале и уште многу порано, и уште пред Гранд. Таа веројатно би било така нешто поп-рокче. Да, тоа дефинитивно у тие стил, да. А де сега тоа што се крчка сега од преджеска, чекам да те прашам нешто, ќе ни откриеш ли? Нешто барем или? Не. Па не, а? Не фала. Може дека ќе биде у скоро време, ете, тоа. И дека, ама и дека, откри. И дека, чекај, не докажав, значи. Моето скоро. Значи, и дека станува збор за скроз кавдаречка направија, значи, тук се работи у Кавадарци, не подалеку. Значи, човекот е наш. Значи, ја нема шанс да ме викнат мене, јас сум од Ватча. Да. Што ме кавдаречка направија? А и сигурно нешто со музика е поврзано. Може да испееш нешто. О, може. Добар, за пеење сум добар, е, прашко Цимо. Порно у Блу микрофонот беше. Сега кога ќе ги изгасиме камерите, ќе запееш. Ќе запеаме, ќе запеам. Ќе запеам, не е проблем. Де ми летна сега, стварно гледаше ме, имав едно многу убаво прашање, ама ми летна. Де ме прашај нешто, бе. Ете, ја прашам после што се крчка, гледаш, не ми одговарат. Ми ги избегнуваат прашањата. Прашала она. Не, стварно нешто сакав да ја прашам, нешто многу битно и она со тоа крчка, ти рече девојче дека не открива. Што си напна? Абе, сега уште еднаш кога прашаме, може и добро, де, аман, виче ме на тапаните. ако не беше музиката, еве сега, од кога почна ти конкретно, кажа дека си скоро, неколку години, почна малце попрофесионално да се занимаваш, така? А ако не беше музиката, полицајка? Дефинитивно. Криминалистика, тоа беше тоа, така? Дефинитивно, мислам, ја уствари од секогаш пеам. Значи, ја имам нижо музичко, средно музичко, у тие правец се движев. Кога у средно музичко сфанав дека нема да продолжам со тоа, единствено нешто што најмногу ме привлекуваше беше криминалистиката. И на таков начин се запишав таму. А инаку со пеење уште од најрана возраст, ама го искомплицирав прашањето. Нема врска. Не, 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 да си кажам ја, да се знае. Значи, да, но беше, ти овде Значи, воа го кажувам сега и не знам после колку време. Дека пеам уште од најмала возраст, дека од кога знам за себе, стварно од тогаш пеам. Малечка бев, ми вика: „Ај, запеј нешто.“ Не знаев да одам, што се вика, пеев. Воа не знаев дека средно, как, у Битола. У Битола. Да. Браво. Инструмент свириш? И пеев, моментално не. Моментално не свирам ништо, а додека бев нижо свирев. Свирев флејта некои добри 5-6 години. На соло пеење бев, опера пеев многу време, да. Да, па макар и у нижото. Браво. При крајот таму негде. Браво. Па со тие моќен глас си за опера, право ти кажам. Абе, добро е сега, ете, нижо, средно и воа интерес што викаш. И криминалистика. Кога више не, кога више знае дека нема се бавам со музика, ама ете не си знаела. Не, да. Да. Па кога добив прво понуда од бендот за да пеам, ја реков: „Дечки, ќе извините многу, ама не сум сега заинтересирана.“ Расчистив ја со тоа. Да. Со музика. Да, е, после как се убедив, не знам. И така тргна, уствари, работата. Ако сама си се убедила, окей, ако некој друг те убедил, сама, части го една вечера. Сама. Не. Барем. Барем, да. Барем, ако не даваш процент од ваквото. Абе, за честење не е проблем. Ама на крајот па мораше јас да го кажам. Не, јасно, последниот збор е твој, да. Ако ти, ај, стварно, ете, гледаш колку е животот, на пример, на танка, колку е танка таа линија. Да. Ако стварно тогаш си рекла: „Готово е, не се занимавам со тоа, си ја сакам, еве, криминалистиката ми е“, како си завршила тоа, ништо, сега ќе се бавела, ќе си криминалци си бркала. Па, не знам. Да. И можеби чат пат, како хоби, ева ка мене, ако видиш микрофони, да запееш нешто. Ама... Ама се преусмери работата. И што би рекле старите, од пишанија нема беганија. Друго, да. Поинаку. Да. Поинаку, затоа што јас у тоа виденцето што го спомнав, спомнав две-три работи. Првен е талентот. Мораш да го имаш талентот за нешто да продолжиш. Дефинитивно. Особено у уметноста. Втора работа е љубовта кон тоа, кон тие талент, дали е пеење, дали е било што. И трето и најважно, многу работа. Се согласувам. Многу работа. Многу работа, затоа што, не знам, ако сакаш биди и нашиот најголем вокал на сите времиња, ако сакаш биди и Тоше Проески, Да. Ако се умислиш дека си најдобар и престанеш со, нели, како ти што кажа, со часови, со пеење, со вежбање, Да, со ја тоа, мислам дека и готово, крај е, нема. Дека треба да имаш ментор буквално цел живот. У смисол, некој со кој ќе работиш, како што јас сега имам Тања, професорката од Белград. Со неа сум до ден денеска у контакт и онлайн часови и се што може. И мислам дека за да успееш да застанеш пред луѓе и да можеш да го направиш тоа најдобро, сите знаеме дека дома е подобро отколку кога ќе излезеш пред некоја група на луѓе. Мислам дека треба стварно да поминеш, што викат старите, сито и решето, за да може тоа да го пренесеш како треба. Макар што мене уште многу ми фали. Барам, јас сум многу самокритичен човек и цело време си барам нешто за да биде се подобро и подобро, мислам Да се дека трудиш, да, да сакаш мора да се трудиш, да го усовршиш да, мора да тоа што работиш и Ништо поубаво од самокритичноста, верувај ми. Зошто? Затоа што, пак ќе кажам, многу поарно да си самокритичен, отколку да се уфилмаш дека си најдобар на цел свет и да застанеш тука и само ти да мислиш дека си најдобар, а сите околу тебе да викат и златно девојче, каква иднина требаш да има во моме. И, конкретно за тебе, али и општа е таа ситуација. Да. И затоа кажав, талент, љубов и многу работа. Многу работа. Биди самокритичен, ама и пофали се некогаш. Е, сега второ место, пофали уште не ми оде. Уште не ми оде, ама нум па да почнам многу да се фалам и така. На, види, тоа е убаво е што Симо што го спомна, самокритичноста, ама па и од друга страна, за жал, денеска дојде едно многу себично време, едно време на луѓе кои што, нели, сега ова го говорам општо, секоја чест за исклучоците, ама генералната слика е дека многу малце од луѓето вистински ќе ти помислат добро. Добро, да. И многу малце од луѓето вистински ќе ти речат одлична си. Повеќе е одлична си, ќе те потапкат по рамо, ама после тоа на другиот ќе му кажам, абе, ајде бе, на шо личиш? Да. И затоа е некогаш многу убаво сама на себе да си речеш одлично. Супер бев, убаво помина. Супер бев, да си го знаеш во ова, ти го кажувам од искуство. Значи, не ми е воа ниту од Цимо кажано, ниту од некој кажано, сум го почувствувал. Моментот кога тоа самата ќе го осетиш, само ќе ти дојде. Да си речеш некаш, е па Миријанче, осте го ти Димо што ти вика, осте го видањето што ти вика, ти воа го испеа многу убаво. Многу битна работа е тоа. Еве, воа ти е бесплатна една лекција у животот која што понатаму многу ќе ти значи. Се согласувам. Мислам, не сум го почувствувала, ама се согласувам. Да, затоа што, пак ќе кажам, иде такво време, живееме у такво време. Да, некако денеска се ни е полесно да го искритикуваме другиот, отколку да се огледаме самите. Па да, тоа се многу стари, тоа се библиски. Се јас, нели, како беше, јас ќе ја видам раската у неговото око, а јас сум со толкава бандера у окото. Да. И тоа е, за жал, у денешно време тоа се поише го има. Се поише. Се извинувам, многу поизразено. Многу, многу, многу поизразено. И како беше, нели, порано да му умре којата на комшијата, сега, нели, е апдејтирано е. Да умре комшијата, ја да му ја земам којата. Ама, бидејќи ти си млада, зрачиш со позитива, го имаш потребниот талент, заљубена си у музиката максимално. Исто така знам дека многу, многу вредно работиш. Ја мислам дека подобитна комбинација од тоа не постои. Фала ти многу. Добре, ставите ми нешто, не. Напи се, еве, нешто. Овој, не, дека се закашлам и Да не се пренесува. Тоа што знаеш? Овај, што друго вака ќе ни кажеш за општо, еве, сега А што не те прашаме? Кавадарци, на пример. Кавадарци, колку Кавадарци го има уделот у тоа што си ти таква? Како град, како луѓе, како, не знам, како историја, како, не знам. Еве, на пример, ние сме ги имале. Па ја мислам дека скромноста иде од мало место. У смисол, ние така тука сме научени и воспитани и така функционираме. На пример, во поголемите места, луѓето не се, не гледат како нас. Да, да, не се. Така да, не знам што би ти одговорил на ова прашање. Не, поинаку ми беше поставено, можеби јас малце го проширив. Зборот ми е дали Кавадарци ти ја дава потребната енергија за тоа што ти го постигнуваш. На пример, ја кад си дојдам у Кавадарци, порано, одам негде на одмор и како го здогледувам Кавадарци, мене ми иде душта. Затоа викат дома си е дома, од дома поубаво нема. Значи, таму тоа што ти е роден крај, ти е до срце, цел живот. Нека сите, затоа и ти Да, оти некои, мене ми е. Не сака да се вратат тука. Некои два дена ќе отидат у Скопје и се пишат на Facebook "Live in Skopje". Е, не знам. Е, ба, тоа сакам да ти кажам, е, затоа и ти викам, затоа и те прашам. Мене ми е до срце. Мене, ја не би се пишала кај да одам. Браво, браво. Браво, затоа што Белград? Стварно живееме. Ама сега Белград, ако работното место ти Не провериме, па може и сменете на Facebook, lives in Belgrade. 9 месеца таму. Е, до пред некое време не има Facebook уопште, ама сега го направив. Еј, lives in Belgrade, works in Zvezda Granda. Да, да, да. Singer. Singer at Zvezda Granda. Zvezda Granda. Second place. Да. Ако, не знам за тебе, ама нас ни е многу пријатно во муабетче со тебе. Да ти кажем искрено, од порано мислеме да те поканиме. Ама знае она. И, да. Воа, знаеш дека, извинете, и мора и тоа да го кажеме. Нејзина идеја е воа. Кога се слушнаме, се слушнаме негде четвртфинале. Па нешто пред финале беше, не знам. Не, не, четвртфинале, не. Не знам. Сигурно. Така, да, има две-три недели. Три недели има сигурно. И он ми вика, а да направиме, вика, јас, вика, за полуфинале, ако влезам, вика, па ќе биде, вика, уште поинтересна емисија, ќе имаме што да кажуваме. Да. И еве испадна врв, значи, сега испадна дека се може да кажеме. Ма и која ексклузива имаме, човече, одма после финале, кај нас во емисија. Е, тие сме. Ѕвезде Гранда па ВДКаст. Па ни, ВДКаст, да. Сега. Абе, види, да, не знам сега, можеби да е некоја, што викаме ние кава, наперната. Е, ја да ми сега, Милјанче, шо? Де ме гледат си работа, ама ја у Кавадарци ќе гостувам. Кој сте ви? ВДКаст. ВДКаст. Па те слушам. Да. Се извинувам. На мене ли ти билдате рейтинг? Се извинувам, на втора линија ме барат од, не знам, од BBC, од BBC. Вик шо има така. Да. Па, човече, сега на мене ли ти билдате рейтинг? Па зошто викам јас? Човеците знаат да се сменат за секунда. Да. Не, во тие контекст никогаш не сум бил таква и мислам дека никогаш нема ни да бидам. А имав доста критики во однос на мојот израз на лицето, од што премногу бев срамежлива, без разлика дали на камера или како, ја вака и секојдневно бев многу приватно. Бев срамежлива. И, на пример, ако да се сретнеме ја и ти на чаршијата, ако не ме задениш нешто, нема ни да ти вратам. У смисол, нема сама да ти речам. Грешка, се изразив, не ме хейтате, ве молам. Значи, сега тоа се смени, на пример. Значи, не сум била ја негативна особа, туку премногу сум била срамежлива. Да, да, да. Не си била намчор ти. Како намчор, е, тоа го имам кажано во две-три емисии до сега. Не сум намчор. Не си намчор, да. А сега, еве, ти се шеташ по Кавадарци сега. Подруго ли те гледа? Уште не сум прошетала. Не знам. Не знам, не сум прошетала. Само многу да почнеш, не знам, на капа, па цвикери, па капулјача, разбираш. Да ме фанат папараци. Цел живот се вика за глумците, цел живот работи да стане славен, а после се крие да не го познаат. Е. А тоа е нешто многу тесна работа. Секој што е познат сака да биде анонимен, а секој што е анонимен, мислам, што се занимава со ваква професија, сега не секој, ама Спремна ли си ти за таа јавна професија, за тие јавен живот? Затоа што таму ќе има многу и критики, ќе има многу и пофалби, ќе има поделени мисли, секогаш. Симо, ами загази она веќе, шо? Нема спремна ли си? Чекај сега, чекај. Ми го зема зборот. Не сум свесна дали сум спремна, ама сваќам дека више сум влезена у дубанот, што би рекле, и назад нема. А или треба да се шалтам што побрзо и да научам да се носам со тоа, или треба да се откажам. Не, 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 мораш, да, затоа што тоа е, ка прво е неизбежен дел, не само кај нас, општо, значи, цел свет така функционира. Ако тоа си го земиш за негативно, пред се ти ќе се нервираш, ќе ти влијае на буквално на се, на расположение, на, не знам, сега си тргнала на настап, и ако тебе тоа те нервира, верувај ми дека тие настап, кога ќе испаднеш таму, ако те нервира, нема да биде ист со тие настап, ако го сваниш тоа ка добар ден, секојдневие, тоа е. Сум се нафанала. Да. И што се треба да правам? Ја мислам дека треба да си, за да се занимаваш со оваа работа, мора да си многу влюбен у музиката. Ако не си влюбен у музиката, не почнувај воопшто. Види, ја Оти носе многу, многу, многу жртва со себе. Јасно, втора љубовта кон музиката стави, знаеш зошто? Затоа што првен талентот се раѓа. Само за тоа е, оти нормално не можеш првен да бидеш заљубен у музиката. Да. Не, ако затоа ти викам, талентиран, многу го се, јас како да, ја не знам што, како да, луѓе кои што не се занимаваат со уметност, не знаат дека за мене театарот е како светилиште. Да. Значи, за мене театарот е црква, за мене театарот е исто како, нели, и јас сум го имал тие, некој ми го открил тие талент, ама љубовта не може да ми ја вдахне. Да. Да. Не може да ми вика сакај го театарот. И јас сум се влюбил у тие театар и после сум почнал со тешка. Знам дека е кај тебе многу слична работа. Убаво кажа ти, си била основна школа музика, средна школа музика, си мислела дека нема да продолжиш, ама Дете, да. Али што викаш, дете? Дете, да. И сега ти испаѓа да биде па работа, се влюбуиш максимално и решаваш да работиш до коска. Па ја, у ствари, никогаш не сум ни отстапила. Ја си пеам цел живот, само различно е да се занимаваш на ваков начин, на естраден начин со музика и различно е да се занимаваш, да студираш музика па да предаваш у некоја школа. Фактички, јас само у некој период сум го избегнала едниот дел, Малце, да, скривинка, а не дека сум се откажала. Да. Никогаш. Ама пак е, тоа е тоа. Тоа е тоа. И е муабетот, у ствари, што, на пример, еве, многу пати сме го повторили со сите, дека сите не може да те сакат. И сите не може да се восхитуваат за тоа што некогаш со твојот успех ќе почнеш да бодиш очи. И ќе почнеш да сметаш. И зборот ми е, ти е јавен живот, секогаш ќе ти носи и критики, некогаш оправдани, ама некогаш ќе бидат чисто само онака колку тебе да те демотивира или да ти направи некој немир, да те предизвика, да те испровоцира на некоја многу лоша реакција од твоја страна. И затоа ми беше дали си спремна да се носиш со тие јавен живот, затоа што Цимо убаво кажа, ти веќе загази. Влези ти веќе у тоа. Сум спремна и морам да бидам. Нема отстапка назад, ако више така е формулирано прашањето. Мислам дека Свесна си што те чека, свесна сум, да. Значи, Тоа е општо битно. Не, општо луѓето не може секој секој да сака, само кога се занимаваш со јавна професија, сите тоа може да го видат и да го слушнат. У смисол, ако јас сега искоментирам за тебе на Фејсбук, а тебе сите те знаат, значи побрзо се шири работата. Ако ја искоментирам за некоја, не знам, личност што не се занимава со јавен живот, ќе знаеме ја и ти. И тоа е разликата, инаку тоа меѓу луѓето постои. И мислам дека не е толку страшно. На крајот од денот ние знаеме кои сме, што сме, како сакаме да се претставиме, у што ние работиме и у што сме влюбени, а останатото натаму на кој му се свиѓа, на кој не. Пример, сега некој воа што го слуша, ако нешто не му океј, може да го смене каналот или да го изгасе видеото и никому ништо. Наместо да седне и да напише некој, не знам, неубав коментар. Ама При крај сме, уште малце издржиште. Ај, ништо нема да речем. Те муте. Секој ќе дојде и до тоа, ама знаеш ли што е најдобро, пак ќе кажам од искуство, кога непотребно некој ќе те нападне, нели, со коментар или со... Знаеш ли што е најпаметно? Да го игнорираш. Па мора да го игнорираш, Игнорче. Инаку кај ни е крај. Тешко игнорче. Затоа што, нели, ако земиш да се расправаш со него, се спушташ на негово На негово ниво. А ја, знаеш, кога се спушташ на ниво на глупавиот, ќе те победе таму, на негов терен си. Ама и тешко и да видат разликата. А мене не ми било јасно, значи, никогаш, како некој човек има време да седне и да го напише тоа. Пример, ти да го видиш и да го помислиш дека нешто тебе не ти е океј, да. Значи, пример, тебе нешто не ти е океј, ништо, вртиш и одиш натки, можеш да си го помислиш ти тоа и крај. Да. А мене не ми е јасно, ја никогаш у живот не сум имала време да седнам негде да напишам, сега да кажам, вие луѓето, не знам, шо му текнало да го снимат воа врска, немате живот. Ако си подобар, дојди и снимај го. Значи, Да, ако, да, ако сега овие мој сат време муабет, некој мене ми најде грешки, а имам, секој жив човек има. Значи, сега да го видам ја воа дома, 100% ќе си најдам 100 замерки. Ама зборот ми е, дојди тука, седни и седи сат време. И пробај да не сгрешиш. И да видиме дали е исто како кога седиме ни пред телевизор и кога седиме пред камера. Уопште не е исто. Така да тоа го сватив од кога почнав да се занимавам со оваа работа. Значи, спремна си, заклучиме. Значи, тоа е да. Битно. Одиме, како е, одама и ги газама. Одиме и ги газима. Одиме и ги газима, да. Ајде, Белки, ќе почне па Македонија да се натпреварува на Евровизија и тогаш да те пратиме тебе, да го кажеме таму. Да влеземе конечно у тоа едно финале, мислам. Овој. Такви амбиции има ли ти, Миријана? Здравје Боже. Мислам дека многу е некако рано да размислувам на таа тема, ама мислам дека секој пејач би го посакал тоа. Why not, бе? Why not? Да. На големо натпреварување сепак што пак е одговорност, кога ќе отидеш, настапуваш и представуваш твојата земја. Така да малце. Па и јас сега на некој начин ја представував нашата земја на некое помало балканско помало ниво. Подрачје, да, мада Мало подрачје, ама доста голема гледаност, затоа што покрива многу. И сега, на пример, твоето CV, кога ќе кажеш дека си била на едно такво шоу балканско, регионално, малце подруго одма гледат. Не е тики-туки така, што би рекле кај нас. Па, не знам, се согласувам. Мислам, се согласувам од причина што некако кај нас многу народот прво треба некој да успее надвор у нешто, па за да може да биде тука, е, браво. Јасно, да. Да му се даде признание. Не знам зошто функционираме така. Се треба некој друг да ни каже дека Да, воа, како ние сами да не знаеме. Ние да не знаеме дека да оцениме воа добро ли е, не. Те го на Ѕвезда Гранда, ако направи нешто таму го бива, значи. Ало, дечки, и едно моме тука ваше Миријанчето. Добра е. Проверите, да видите дека многу убаво пее. И стварно. Да бе, ние еве тука сме напишале убаво пее, ама сме го маанале ливчето негде, не сме го замаанале. Ќе ги има тие, тоа е дел од таа јавна професија, како што кажат. Да. И едни ќе те величат, други ќе кажуваат дека си просечна, трети ќе вика дека не чиниш. И тоа е Ама на крајот сите це фала дека те познават, да, и дека си имале живеачка со тебе, дека си му блиска. На крајот од денот, ако ти се јават тројци, ако ти напишат 10 души на свирка твоја дека си поминале убаво, ти си ја завршила работата. Работата, да. Да. Еве ти е работа завршена, ќе видиме у петок. Значи, мора да дојдете. Ќе дојдеме, еве ти гарантирам. Ајде. На една пијачка, на една пијачка ќе дојдеме. Сега, кај на една, таму и на друга. Така е зборот, е, една кај ни една, нели? Ќе го земе микрофонот. Не. На непознат терен не пеам. Нешто за крај, нешто вака да ни порачаш. На младите нешто да му порачаш. На младите. Нас младите нешто да ни кажеш. Не знам што би порачала, искрено, сакам да заблагодарам што имав оваа чест да бидам дел тука од вашата емисија. И се изненадив од самата себе си како вака, у смисол како да ги нема камерите, така се осеќам, си правам муабет скроз опуштено. Да. Да. Ние сме многу благопријатни. Така да ништо од воа, луѓе, не беше спремно, се на лице место. Да. И сакам да заблагодарам. Тоа се, не знам што да ви кажам друго. Ништо, да, Пријатно сум изненадена од вашиот амбиент и од вашата енергија што ја имате тука у студиото. Си кажаме сите тројца дека си го сакаме многу Кавадарци, дека си сакаме многу кавадарчани. За нив двајцата, не знам, ја и Вачо си го сакам, многу, многу си го сакам. Ете, многу скоро ќе видиме што е тоа што се крчка. Сега ќе изгаснат камерите, ќе ја присилиме да ни каже. Нема ни од кај да прерипа. Ти таму, ја ваму. Да. Честа беше искрено, сериозно и наша. Уште од првиот пат кога се служнаме за да бидеш гостин тука, едва и чекав да се излафиме, затоа што знаев дека има за што да лафиме. Тоа што ти го предложи да видиме до кај ќе одам, па после тоа уште поубаво испадна. Од мене лично, јас ете уште пред 2-3 години ти кажав, а сега ти ја посакувам сета среќа на вија свет. Друго не ти посакувам за тоа што го имаш, веруј ме, имаш харизма, имаш талент, имаш желба за работа, љубов кон професијата. Само треба уште плюс нешто, тие некои коцки да се наредат и малци и судбината да се замеша тука да се направи, Бог е многу битен и да си дојде се на свое место и да гледаме Миријана после 10 години на многу поеминентни, нели, емисии, зошто да не и некои ток шоуа низ Америката и Англијата и да се фалиме дека ние сме биле меѓу првите што ти направиле интервју. Why not? Фала ти многу на убавите зборови. Од се срце е кажано, нема глума. Се искрено. Има кај да глумам таму. Доста не глума. Да, значи, кај што кажа Цимо, честа е наша што, ете, еден од победниците, не кажуваме прво, второ, еден од победниците од Ѕвезда Гранда, го имаме ексклузивно одма после финалето, кај нас у емисија. Фала ти што дојди, што ја прифана поканата, што беше прекрасен гостин и што си поминаме, па мислам дека сат и нешто. Сат и си поминаме многу убаво. Треба. Ти посакувам многу успех натаму у кариерата, што кажа Симо, да те гледаме на многу убави фестивали, уште поголеми фестивали и позвучни и многу поголеми успеси. Музиката знам дека е твојата, Симо што кажа, љубов и професија дека ќе биде. Ние сме тука нормално да се фалиме дека те познаваме, да се фалиме дека сме биле, Сега се сликаме заедно, да, начало, да, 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 да. Е, не. Тоа секако ние ќе се фалиме, се фалим дека си од Кавадарци, ќе кажуваме на сите кога ќе те спомнат. И тоа е тоа, ќе се гледаме, се надевам уште многу ќе се гледаме. Уште една работа. Ти ќе завршиш секој. Да, не, не, да ни ветиш сега тука, не, нечу да завршувам, воа е, апропо муабетот е, да ни ветиш мене, на Цимо и на цела кавадаречка јавност дека, здравје Боже, ако некогаш снимиш албум, а ќе снимиш, промоцијата прва ќе биде у Кавадарци. Ветувам. Ете. Од се срце. Ете. И сега 100 пати кажав фала, фала, уште еднаш ќе ви кажам фала и се надевам дека за брзо време ќе имаме прилика пак да се дружиме, малку поискусни од моја страна. Не видим, втората сезона секој пат ќе те поканиме на оваа, се веќе негде, мислам, скроз при крај од првата сезона. На втората сезона секој те каниме, тогаш веќе со поголемо искуство, можеби, не можеби, тука, валјда ќе биде снимана и песната, па тука ќе ја пуштиме и така, мислам. Па со хореографија ти ќе пееш, ни со Цимо позади. Валови, о! Ја може ќе победам на „Никад не е касно“, ама ќе направим дует некој. А, пусто жена. Добра е, што да си. Ајде. Што да правам, може да ти ги вадам. Се гледаме, се гледаме низ градот и тоа беше ВДКаст. Не знам, право да ви кажам која епизодка е. Сериозно, не ме фаќаш. Сега ќе ги изброиме. Девета ли е, 10-та ли е, не знам која е. Битно, ако не биде оваа последна за оваа сезона, се гледаме наредниот овој четврток, а ако е последна, се гледаме негде од септември. Чао. Ако. Чао, тути ве сака, Коцевски, Митрева и Станоев. Не знам која камера гледам. У сите. Сите, сегде. Чао, чао. Чао.